Додека надлежните уверуваат дека нема никаков проблем, расте револтот кај граѓаните кои не можат да добијат регистарски таблици. Собствениците кои набавиле нови возила или пак вршат пререгистрација, чекаат веќе со месеци за таблици. Каква е оваа држава да нема регистерски таблици? Парите ни ги зема, се е уплатено, а таблици никаде нема. А не смееме да ги возиме возилата иако се ни е платено. Ова е брука невидена што ја нема никаде. Иако во МВР досега неколку пати тврдеа дека нема никаков проблем околу недостигот на таблици, сепак таблици нема, и тоа со месеци. Ова ни го потврдија во неколку станици за технички преглед каде се јавивме. Таблици имате? Не. Немате ни вие. Колку време немате? Не можеме да добиеме. Не кажам, тоа не е до нас. А кога ќе добиете? Врска немам, никој не знае тоа. Добар ден. Таблици дали имате регистерски? Таблици нема и до крај на месец мислам дека ќе немаме. А кога ќе добиете? Имате информација кога би добиле? Па не знам, викат ден на ден, ама лажат. Значи има месец дена што така не кажу. Повторно прашавме во МВР во што е проблемот и повторно ист одговор, дека застојот во издавањето на таблички веќе бил надминат. МВР спроведе нова постапка и согласно отворената рамковна спогодба за набавка на регистерски таблички за моторни возила, по спроведената електронска аукција, како и по истекот на законските рокови за поднесување на жалба, склучена е рамковна спогодба со економскиот оператор Квантум Скопје. Со подпишаната спогодба се решава застојот во издавањето на табличките, односно во наредниот период ќе следат тековни испораки на сите видови на образци од регистарски таблички. Со ова очекуваме целосно нормализирање на состојбата со издавање на таблички во периодот што следи. Проблемот, а со тоа и многу сомнежи и нејасноти во јавноста, се јави откако после повеќе од 20 години МВР реши да ја прекине соработката со Раде Кончар, од кого набавуваше таблици. Фабриката не го доби тендерот за што поднесува и жалба, обвинувајќи за многу неправилности и пропусти во тендерската постапка. Жалбата им била одбиена, а застојот во испораката, велат од Кончар, не бил поради процедурите околу целата постапка, како што се правдаат во МВР, туку е поврзан со техничките капацитети и можности на новиот оператор. Инаку Алфа, дознавајќи од своји извори, веќе објави дека тендерот го добива фирма со сомнително потекло, но бидејќи наводно била регистрирана само како канцеларија, немала можност да печати таблички. Па за да не избие скандал, државата, според нашите извори, одлучува да нарача таблички од Германија. Од МВР се правдаа дека договорот со Раде Кончар бил временски истечен и вредносно истрошен и избран бил економскиот оператор Квантум од Скопје, кој настапувал како група на понудувачи со оператор од Германија.